Со засадување на првите садници пред ректоратот на универзитетот, градоначалникот Захариев и ректорот Боев ја започна акцијата Ден на дрвото. Битно е дека тоа што ќе се посади да се фати. И јас би порачал тоа што го посадиме да го сочуваме, да не ги кршеме тие дрвца, да не ги оштетуваме. И нека биде секојдневна активност на секој граѓанин, затоа што ние немаме резервна планета. Ова е значајно зашто важноста на дрвата и растенијата за сите нас е огромна. Постои некое мислење дека дрвата, односно растенијата, се белите дрови на планетата. Меѓутоа, не е баш тоа така. Тие се уште повеќе, тие се душите на нашата планета. Значи, не е, ако зборуваме само за дека се бели дрови на нашата планета, би било малце неточно, бидејќи најголеми бели дрови на планетата се планктоните кои се наоѓаат во океаните. А дрвата се нашата душа, оноа што без која не можеме. Освен градоначалникот и ректорот, својата иднина денес ја засадија дечињата од детската градинка Вера Циривери Трена. Секој треба да сади дрво. Да дишиме чист воздух. За да имаме чист воздух. За да имаме чист воздух. По овој повод, градинката планира и други активности. Покрај од активното учество за Денот на дрвото, во нашата градинка ќе има видеопрезентација и предавања за значењето на зачувањето на животната средина. Сите останати во акцијата Ден на дрвото ќе се приклучат утре. Во Штип ќе се засадат 2000 садници црнбор и околу 500 декоративни. Во местото Клисибаир, односно над Новакова чешма, како општина Штип заедно со асоциацијата Ден на дрво имаме организирано два турнуса на превоз, јавен превоз, односно автобусите ќе тргнат во 9 часот и во 11 часот пред општина Штип. Во Пекчево ќе се сади во близина на градот. 13000 садници бор ќе се засадат на Буковик, на оддалеченост на околу 6 км од Пекчево, а ќе се сади и низ градот Пекчево, поточно на локација до градскиот стадион, таму ќе се сади украсна смрч. Акцијата ќе се спроведе во сите градови во регионот и се очекува на утрешниот ден да бидат засадени над 100 000 дрвца.